По повод неколкудневната хајка што владеачката партија ја води против мене, споменувајќи го моето име во контекст на наводни сериозни злоупотреби во МРТВ, уште еднаш сакам да повторам дека ниту имам некаква врска со споменатата фирма, ниту пак мојот потпис стои на некаков договор во име на таа фирма. Водејќи се од паролата дека нападот е најдобра одбрана, Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ фабрикуваат измислици и наводни афери со кои се обидуваат да манипулираат со јавноста и да избегнат конкретно да одговорат за сите прашања кои СДСМ аргументирано ги отвори во изминатиов период. Имено, наместо да одговорат како од сите 400.000 невработени во Република Македонија, токму сопругот на претседателката на Советот на град Скопје Мишева, единствениот квалификуван кој неодамна успеа да се вработи во јавното претпријатие Градски паркинг, тие фабрикуваат ноторни лаги. И покрај тоа што ВМРО-ДПМНЕ се обидува на бескрупулозен начин да го руши мојот личен и морален кредибилитет, јас и понатаму ќе останам истрајна на тоа да ги поставувам прашањата за злоупотреба на функциите, судирот на интереси и непотизмот во Советот на град Скопје, затоа што на тоа ме обврзува функцијата која што ми ја довериле граѓаните, член на Советот на град Скопје. Кривичната пријава за клевета ќе ја добијат од моите адвокати, но ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски нека не заборават дека се должни на македонската јавност да ги дадат одговорите кои невешто ги избегнуваат изминатиов период. Ви благодарам.